Можеш да кажеш уште еднаш, на пример. Што вечерва им приреди на љубителите на театарската уметност во Велес, а е врзано за брендот Стоби? Ова е пред се моја ретроспективна изложба по повод 30 години од мојата прва представа работена во Стоби, тоа е представата Антигона, во далечната 93 година. И се потрудив да презентирам еден филм кој што го правевме за 10 години од формирањето на фестивалот Стоби и да презентирам фотографии кои што се работени на представите кои што доаѓале и гостувале на фестивалот на Античка уметност. Тесно си поврзан, ти си хроничарот на Стоби. Што сѐ има можност да видат љубителите на Стоби и на театарот на античката драма воопшто? Од кој до кој период? Па, филмот го обработува периодот од 92 година со првата представа на Велешки театар во Стоби, тоа е Електра, до 2011 година, кога се прослави 10 години од формирањето на фестивалот на античка драма Стоби. А на фотографиите кои што се дел како од изложбата можеа да видат од 2012 година до ланското одржување 2022 година на Стоби. Честитки! Благодарам.